Теракотните икони пронајдени на локалитетот Виничко Кале со посебна историска вредност ќе бидат сместени во посебен музеј кој ќе го гради општината Виница со средства од Европската Унија како проект со седум градови од Унијата, потпомогнат од збратимениот град Киелце од Република Полска. Во музеот, според градоначалникот Емил Дончев, ќе бидат сместени и останатите артефакти, откриени во повеќегодишните систематски истражувања во Виничкиот крај на повеќе археолошки локалитети. Инаку и ова лето со археолошка кампања продолжуваат археолошките истражувања на локалитетот Коколов рит кај Виница, кои систематски започнаа да се изведуваат од 2011 година. Минатата година на овој локалитет беше откриено светилиште од бронзеното време, редок археолошки локалитет и материјал откриен во него. Продолжуваме со истражувањата на овој археолошки локалитет кај Виница. Ќе го истражиме во целост светилиштето кое потекнува од бронзеното време и за кое постои голем интерес од научната јавност во Македонија, ни изјави Јулијана Иванова, директор на Музеот Теракота. Според Иванова, на овој локалитет од веќе откриените четири тумули е истражена една на која се регистрирани четири погребувања кои потекнуваат од осмиот век пред нашата ера. Истражувањата ќе продолжат во наредните 20-тина дена, а паралелно со нив ќе се работи и на обработка на движниот материјал од керамика кој е откриен на овој локалитет. Финансиските средства за овие археолошки истражувања на локалитетот Коколов рит кај Виница се обезбедени од Министерството за култура на Република Македонија.